Во Занаетчискиот дом денеска свечено беше отворена втората меѓународна научна агробизнис конференција Агромак 2026 на тема Локални ресурси и глобални предизвици, интегрирани пристапи кон одржлив рурален развој во ерата на климатските промени. Организатор на тридневната конференција е Комората на органски производители на Македонија, а настанот се одржува со учество на повеќе универзитети, научни институции и стручни здруженија од земјата, регионот и меѓународната научна заедница. Целта на конференцијата е да се споделат знаења, искуства и идеи во областа на земјоделството и агробизнисот, како двигател на локалниот економски развој преку иновации и модернизација, кои ќе донесат долгорочни соработки за развој на оваа гранка и на науката во целиот регион. Министерството за култура и туризам има усвоено прва програма во оваа година, каде освен поддршка на вакви конференции се фокусира и на привлекување на странски инвестиции, туристи и изработка на стратегии кои што во иднина би биле добри за развој на туризмот, истакна министерот за култура и туризам Зоран Љутков. Денес имаме претставници од 13 држави. Темата е оваа година локални потенцијали и глобални предизвици во ера на климатските промени. Како што гледате, имаме повеќе од 250 посетители. Три дена е работна конференција, денеска првиот ден е свечан ден, вториот ден е работен, утрешниот ден исто така и третиот ден е комбинирана округла маса со практична посета на потенцијалите од руралниот туризам што го има Североисточен плански регион. Одредени ситуации, некои ги вика проблеми, некои ги вика предизвици, зависно како ќе пристапиме на нив. Ние имаме нормално како и секаде и потешкоти и некои во решавање на одредени потреби или желби, а од друга страна па тие можеби се и потенцијал за нешто друго, како што знаете секаде. Самиот факт што денеска имаме претставници од 10 туристички организации од Србија, тоа се 10 погранични општини со Македонија кои влегуваат преку прекограничните проекти сега познати како ИПА или како веќе, е доказ дека има интерес за соработка со нашава држава или поточно со нашиот регион, бидејќи во прекограничната соработка со Србија е североисточен регион. Значи, ние како ново Министерство за култура и туризам кое што го вклучува туризмот сега, апсолутно дава поддршка на сите овакви манифестации кои што ги спојуваат бизнисот, знаењето, иновациите, креативата, бидејќи е јасно дека Македонија е земја која што многу може да се развива во делот на руралниот туризам, во агротуризмот, винскиот туризам и така натаму. И мислам дека фокусот треба да го ставиме точно на овие точки. Министерството за култура и туризам има усвоено програма, прва програма оваа година и програмски активности за 2026, каде што освен поддршката на оваквите научни конференции се фокусира и на поддршка на зголемените барања за роудшоа, привлекување на странски инвестиции, привлекување на туристи и изработка на стратегии кои што во иднина би биле од голема корист во развој на туризмот. Среќен што сум дел од оваа конференција. Ваквите конференции се многу значајни воопшто и за образовниот процес, бидејќи од сите професори можеме да слушнеме нови идеи како да го развиваме земјоделството. Министерството за образование и наука секоја година дава доста поддршка во смисол на средните технички училишта, професионални училишта, а особено акцент тука ставаме во земјоделското училиште, бидејќи знаеме какви се климатската состојба кај нас и треба тоа да го искористиме за да го развиеме земјоделието. Наша задача е да инвестираме во образованието, да произведуваме нови кадри кои што ќе бидат подготвени за пазарниот труд, па да помогнат во зајакнување на нашите позиции како земја кој што ќе го развие земјоделието на поширок начин. Следиме ситуацијата, имавме и промени во Законот за средно образование, сега работиме во Законот за високо образование кој е при крај. Значи, ја следиме ситуацијата и врз основа на тоа што гледаме, потоа дејствуваме за да овозможиме што подобри услови за учениците да добијат соодветно образование за да бидат подготвени за пазарот на труд и да помогнат во целиот процес на развој на државата. Поттикната е дефинитивно од оние настани кои ние ги организиравме, а тоа беа органска трпеза и Агромак што имаше саем. Тука настанаа сите оние спојувања на научната фела, на агробизнисот фела и од една наша средба произлезе една ваква идеја. Има голем број на, министерот Љутков е тука, заменик министерот Дритон Сулеймани, ние во општина Куманово има голем број на научници и голем број професори од врвни факултети од регионот, не само од Македонија. Очекувам дека и дебатите и дискусиите ќе имаат од плоден карактер. Во секој случај, Македонија секогаш била аграрна земја, со плодна земја, со прекрасно сонце, со води и навистина аграрот треба да се врати на големи врата, а верувам дека една ваква научна конференција навистина ќе придонесе на спојување на регионот, не само Македонија, туку давање на сите предизвици поради климатските промени, како се справуваат земјите во регионот, па сето тоа да се примени и во Македонија. U ovom trenutku ideje će biti na ovoj konferenciji. Naši naučnici, naši radnici koji se bave klimatskim promenama, odnosno koji se bave pričom o agrobiznisu, će biti oni koji će izneti svoje nove ideje. Naš cilj je u stvari i ova konferencija koja ima zadatak da napravi spoj između privrede i novih naučnih dostignuća. Vidimo šta se događa u Evropi i u svetu. Videli ste sad da je u Hrvatskoj padao sneg, da je ovdje kod nas kiša, sunce i to su promene na koje mi ne možemo da utičemo, ali možemo da predupredimo zaštitom bilja, odnosno o stvarima koje mogu pomoći u ovom trenutku poljoprivrednice, davanjem nekih saveta, davanjem nekih novih agrorešenja, što kaže, za taj biznis. U svakom slučaju, naš cilj je glavni da spojimo nauku, privredu i da napravimo pozicioniranje, znači razumevanje. Ja kada dođem na fakultet i kažem da je najteže spojiti privredu i nauku, ljudi me ovako malo čudno gledaju, jer mi čitamo iz knjiga jedno, učimo drugo, a onda dođemo na teren i vidimo da taj naš seljak ima mnogo konkretnije predloge. Sećate se da smo nekada palili, dim pravili da bi se zaštitili od mraza. Ali sad ne možemo se zaštitimo od grada i pored protivgradnih raketa i svega ovoga. Jer to nastaje u trenutku, u sekundi. Ti cikloni i to što se šeta po nebu je problem ne nas, nego cele Evrope. Ako mnogo razvijeniji od nas ne mogu da reše te probleme, onda ćemo i mi jako teško da rešavamo.